Под слоганот „Неистражениот живот“, Лексус на ексклузивен настан одржан во Москва ја претстави четвртата генерација на својот најголем и најлуксузен модел, теренецот LX. Сега базиран на новиот Land Cruiser, тој настапува како телотворение на преданоста на марката да ги исполни разноликите потреби на глобалните купувачи, барем на оние кои ќе имаат стотина илјади долари да го платат. Тоа ќе го стори во вистинскиот квалитет и комфорот во возењето во кој досега се имаат уверено половина милион купувачи. Целосно е осмислен на патниците да им овозможи пријатно поминато време во патувањата каде и да тргнале. Од Land Cruiser ги има наследено робусноста на структурата и издржливоста на механиката, сега поставена на нова платформа, полесна за 200 килограми. Ќе биде на располагање со две V6 погонски единици, дизел од 3,3 литри со 300 и бензинец од 3,5 литри со 415 коњски сили. И во обата случаи менувачот е 10 степен автоматски, а погонот на сите тркала со редуктор и можност за блокирање на сите три диференцијали. Демонстрирајќи ги способностите на јапонскиот производител со него, Lexus LX ќе им фрли ракавица во лице на германските премиум брендови кои ќе го загубат секој теренски дуел. Прашање е дали ќе победат и во раскошот во внатрешноста, бидејќи јапонците имаат предвидено посебна VIP изведба со четири единечни седишта. Елегантноста во возењето ја гарантираат адаптибилното ослонување и големите 22-инчни тркала, а безбедноста бројните електронски системи. Мислено и на ризиците за кражба на возилото, кое е заштитено со прекинувач кој со отисок од прст дозволува да се стартува. Продажбата на новиот Lexus LX ќе започне во првиот квартал идната година, без план да биде понуден и во Европа.